Јас се вратив од Анталија, имам другар. А денеска ќе правиме многу интересно видео. За вас, за мене не знам колку ќе биде интересно. Ќе се фарбам бело. Тука. Кај на мајка ми салонот. Се надам дека сте добри, дечки, добро дојдовте уште едно видео. Папичка ти матеро. Муш! Муш! Спитани говеда. Се фарбам бел, идеја на Марта. Значи ќе му правиме пренк сега. Еве парче коса плаво и ќе му посади косата, в косата, ле. Му посади бланчот на глава некое време, после кога ќе се фати или не знам, Марија ќе го фати некој од нас, ќе извадиме вака, некој ќе го наместиме вака косата. Демек му паѓа коса, ќе му правиме пренк дека му паѓа коса. Видиме како ќе ми стои, се надам дека ќе биде се како што треба и дека нема да ме хейтате во коментари. Пишете: „Стефан, поубав си бел“, ве молам. „Стефан, поубав си бел, Стефан, поубав си бел, Стефан, поубав си бел.“ И ставете сабскрајб. Дојдовте во мојот салон зубавина. Оваа што ме натера да се фарбам бел. А таа што ќе ме фарба бел, ќе бидам ли бел доволно, сестро? Ќе се потрудиме да ја направиме услугата најпрофесионално што можеме. Дали ќе бидам добар бел? Ќе видиш. Може да ми изгори главата? Не, бе, нема шанси. Мене ми имаат кажувано дека многу боли тоа, бланш се вика? Да. Бланш, многу болело бланшот, али иде гас на макс, правиме промена, снимам спот у сабота, иде нова песна и многу е битно да бидам многу добар денеска. Ако ме заебете, све ќе ви ебам, пошто за два дена снимам спот. Брат, зашо ме натеравте на вакво нешто? Бидам бел. Кали го вака? Популарниот јутубер Стефан со прва бел и стана како и сите други манијаци поврзани со Валума. Абе, спот снимам, све ќе ви ебам на двете. Можеш раце. Леле, како сакам килјав да излезеш. Остави ти. Како може да излезам килјав? Главното. Може ако ти падне песок. Ова е тоа. А како ова од плаво се трансформира у бело? Абе, ме стега на вратова. А шо, како? Шо ми кажа, ќе испаднам килјав? Дај Боже да испаднеш килјав. Шо? Шо ако, Марија? Ајде се, нема дупето. Нема, бе, нема, окей, ќе се. Шутре. Не, ако има стварно шанса да се деси такво нешто, дај да не правим. Нема шутре, нема шанса. Па, ме има Не ја веруваш на сестрата? Не. И ја да сум не би верувал. Шо да си ти? Па нашо пичко, вака. Трпам јас тука вас. Тешко бе на душата. Ај, сврти се обратно. Кај да се свртам, да те сврти Господ. Ај, може нешто да ти кажам, да? Да. Прв пат го правам ова. А, вика демек прво на брати некојаш ја фарбал, ти текнува? Абе, не бе, брат. Толку готово? Ми стави? Леле. Абе, почна, шо е? Да. Готово, нема назад? Нема. Абе, ако испаднам жолт, ако испаднам жолт, ќе ве убијам, жи ми мајка ви кажувам. Леле, шо си мокра, бе? Гомно едно. Па на мене избриши се! Е, сакам да бидам бел као Нала. Се сеќам чудно некако. Као да имаш тесто на глава, така? Имам, Марија, значи не сум компир да ме сечеш. Имај осет. Ако не ставите сабскрајб за ова, ставете сабскрајб. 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 Стави. Сабскрајб, стави. Лајк. Сабскрајб, лајк. Знам го сум ружен. А, сите викате го на Гален Стефан Лазаров ружен. Ружен. Му стои. Сега ќе биде джинџер као мене. Ова ти е пошо... Не сери са, бела ми. Не, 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 ми ја хейташ косата. Гледаш како ама тука. Да. Вајда нема вака да остане. Не, добар си, бе. Абе, добар си се. Како фудбалери не си. Како петел, е. Ајде сега, си играат курсово. Како петел си, живи се. Чекај, споредба. Топ си. Ле, му светло, луѓе. Но. Да, не е портокалова више. Не, ти е портокалова е уште, ама. Сега е срцепарателна. Сега више идеме на кај джинџер као сестра ти. Да. Ај се, не се заебајте, стварно ми треба бела. Петле. Абе, сакам бела, не плава, бела, бела. Ти, брат, да смениш стил, толку е со тебе. Ти ќе беше најгрд човек на Балкан. Снимаш. А сега снимам. Здраво, Даре, кажи. Здраво, јас еве за камерата на Ратка да се изјавам, да се изјаснам дека Дека? Дека имам нова девојка. Јака е. Даре, ќе ти ја земам работава. Здраво на сите, добре дојдовте во новиот влог на Стефан Лазаров, кој што денеска еве ќе го фарбаме Стефан. Стефан, како се осеќаш? А вака ми да му направам, вака, жик. Ајде, бе. Kad bi bio ranjen, kad bi bih ti dala. Добре, а? А цуци бела? Кристали, брат. Спавачичич? Спавачичич? А, ќе треба да миеме, пошто изгледа. Ништо. Кажи. Ајде, мија. Те чеша копитче? Чеша, бра. Ај, мија, пошто стварно ме чеша многу. Изгледа падна. На крај ќе испадне, на крај ќе. Изгледа падна коса, луѓе. Леле, тамо, омжити се. Човек. Ау. И се? Ајде, ме тука се. Човек има. Човек има стварно. Ништо бе, добра е. Ме тупите? Не бе, човек, Не, не, не. Падна коса. Да, малце изгледа превише државно. Не ми се десило ова никад, човек, на никој. Толку бланш имам правено на луѓе, не. Ај, сега ме снимаме дупите да ти ја Не, те снимаме, ај стани, ја те миеме, пошто. Ај стани. Да, ова нема да се познава. Па нема да се познава. Абе, не се заебаваме, човек, паѓа коса. Па, ако големо праменче? Па гледај, човек, како е тоа, неќам да видам и другата каква е. Стани, ја те миеме. Стани, ја те миеме, види го, не ме гледај така сега. Ме правиш толку тензија, човек, не знам кај да знам, не Ај, веќе. стани. Ај, стани се, сега, бајде со мене, се овие ме снима, будала сум ме дупите, тука ќе ми падне Стефан, косата. Стани, пошто паѓа ми е страв, не знам другата во каква состојба. Ај, паѓа коса, бе. Човек, Ете праменче. Од бланшот изгледа превише сме ја држале, Да, што значи ти брзо кажам. е, Паѓа боле, коса, ај, човек. да се изми. Значи, ќе треба да ја шишаш кец, сваќаш. Бе, кој кец, дали си нормална, спотим за два дена, дали си Ајде, нормална? не знам што ти кажам. Иди, бе, иди, седни ми се. Што треба да направам? Треба да седнеш само. Човек, кај нема дупета, кај паднала коса да ти е, ова. Ве чеша што да ја правам. Ништо, седни, Ништо, седни, човек. Таре, ме дупат ли, бе, брат? Па не, мислам не. А кај ми е падната косата? Тука имаш. Абе, позади Стефан. на. Кај имам дупка, бе, не ме дупи да ти е, бе. Не, бе, позади, тука. Нема те лажам, тука е. Тука. Да. Абе, стварно си играте куртаче, треба Не, спот да сте човек. за два дена, ај не ме дупете да ти е, бе. Марта, Но нема да се гледа. што нема да се гледа, бе? Ништо, ќе шишаш, утре ја натидеш на Абе, шишање. кое шишање? Знаеш дека не ја шишам кратка, дали си нормална? Што ти кажам сега? Абе, Стефан, пренк е, немаш, имаш коса. Колку си глуп да ти ебам тоа. Абе, кој? Нема шанси, бе. Јас си ќе направам. Абе, ша? Ша? Ајде, те миеме, добра ти е косата. Чекај, сега имам коса или немам коса? Имаш коса. Имам. Имаш овде само. Не се кире, сега ќе измиеме. Имаш овде само. Како немам? А ти ме дупиш, ај горе си пизду материн. Ако ги гледате видеата со Марта, утепајте се. Ајде, Стефанче, Па, Ама, стварно ме. А чекај, мата, чива Еве беше на таа? реклама. А чива беше таа коса? Од твоја. Па на Марта ја се. Абе, остаја на. Сега што да правам? Абе, добар ли сум бе, да не сум се видел уште. Ја не сум те видел. Не. Леле, колку е жуто. Вау, колку е жута коса. Еве го Стефан за сат време од сега. Абе, озбилно, добра ли е, бе? Мандарина чидена вака. Те чекаме. Сакам прва реакција тоа. Кај се малума? Кај сте се упикале тука? Добро. Супер, одлично. Добро ти стои, топ си. Озбилно? Жими господа. Топ. Мара, ајде да ме правиш зеле? Абе, ја уште, Ајде, пушти коса. ја уште Не, се бе, немам вака. видео. Е, па со Слушаш ли? спреј. Може со спреј. Ја уште се немам видео. Да. Ама чекај, не е лоша, ствари. Марија, не е лоша. Него тешата, бе. Стефан, сте разочарани од вашата нова боја на коса. Катастрофа. Катанга. Ајде, ајде, седни. Дебакл судбина, ама. Абе, зашто сум ваков, бе, човек? Абе, сега ќе исушам. Ништо, дечки, тоа е тоа, фактапирано, пакетиран сум, ме уништија. Ја мислам дека треба да ставите лајк, треба да ставите сабскрајб. Ќе ја правиме уште косава за да биде кој што треба. Јас сум крајно разочаран Од мене. од Марија. Се надам дека нема да ставите на сабскрајб. Се гледаме во ново видео. Чао. All I wanna do is just flex. Big Big batty ting, have sex. No phone calls, just text.